ситуација со откупот на тутунот што покажуваат контролите на теренот? Откупот на тутун официјално започна 15 декември ова година, иако може да ги бидат отворени пунктовите што од 15 ноември, но официјално започна 15 декември, сите пунктови се отворени. Имаме годинава регистриран 263 откупни пунктови со 280 ваги. Сите откупни компании кои што се на број 10 се отпочнати со откуп, сите пунктови пријавени се отворени. До сега има откупено преку 500 тона тутун, што јас сметам дека за овој период на откупна сезона е сепак малку, но се надеваме дека динамиката ќе се зголеми од наредната недела или после нова година. Што се случува со оглед на тоа што прво немаше тутунари, а потоа дел тутунари се жалеа дека не им го земаат тутунот? И во претходната изјава која се слушнаме со вас, ви кажав дека до сега до инспекторатот за земјоделие нема дојде никаква таква изјава, поплака. Нашиот имаме отворена телефонска линија која што е достапна за тутунарите, ги апелирам до нив да пријават доколку има некакви неправилности. Нашите канцеларии се отворени баш во тутунските региони, Прилеп, Битола, Радови, Струмица, Велес. Инспекторите се на терен, до сега немаме забележено никаква неправилност при откупот на тутун. Кога сметате да се интензивира откупот со оглед на ова благоречено чудна ситуација? Годинава и бидејќи родот е и преполовен. Информациите се дека родот е намален, има, како што веќе знаете, дека има околу 30.000 договори за 26.500 тони тутун, случајни договори, но се очекува, јас лично, околу 15.000. Има некој вика дека 13.000, али на крајот ќе видиме колкава ќе биде таа бројка. Така да, очекувам, како што ви кажав, наредна недела или после нова година да се интензивира откупот на тутун и да заврши сезоната кој за сите други реколти. Тоа би значило дека може би очекувате и кој инспекторат големување на цените од страна на купувачите? Нешто се темели тој оптимизм? Како инспекторат, ние не можеме да се мешаме во цените на по класи на тутунот, но искуствено е, јас сум од Прилеп, сум бил дел од компанија кои што работеле во откуп на тутуни. Моето искуство тоа кажува. Би сакал да го искористам овој момент да испратам еден апел до тутунарите. Има некоја појава на одредени откупни компании кои што имаат некои известување, информација за тутунарите, дека доколку се зголемеле цените во натаму, дека и тие ќе доплателе. Мислам, тоа сака да ги доведат тутунарите во заблуда. И нашата порака до компаниите, ние не можеме на тоа да реагираме затоа што тоа е како во форма известување и тоа е, не знам, некоја форма која што јас сметам дека сака да ги доведа во заблуда. Апелирам до компаниите да го прочитаат законот за тутун добро, каде што има еден член кој што кажува дека има можност се уште да се зголемат цените доколку има некои воредни или неочекувани ситуации во текот на производството или откупот на тутун. И со тоа да има официјален анекс кој што ќе биде по сите законски норми, не е онаков како што залепиле, тоа не е, мислам, тоа е небулоза и правна и секако. Се надам имаат правници како и ние и во фирмите и онакви да не користат такви малициозни финти, туку да го прочитаат добро законот и крајно време е да ги зголемат цените по класи. Не доколку се даеле другите фирми, мислам тоа е стварно не многу лоша пракса. И апелирам на тутунарите да не подлегнуваат на таквите дејанија. Едно прашање што се внесува да до изјавата на Ковачевски. Кажа дека се обезбедени 26 милиони евра за субвенции. Но рековме дека има 13 милиони килограми. Што ќе значи тоа? Дали државата подготвува да се зголемат субвенциите? Која информација се праќа со оваа изјава до тутунарите? Јас сум представник на Државен инспекторат за земјоделие. Изјавите на премиерот не можам да ги коментирам и не би требало да ги коментирам. Доколку се направи тоа, ќе биде добро и ќе се зголеми делот од државата што треба да го дави према тутунарите, ќе се зголеми. И тоа е сигурно добро. И тоа би требало да биде поттик, повторно ќе кажам, за
фирмите од купувачи да го направат и својот дел, не по иста цена како лани да го откупат тутун.